Тука, на пример, во Македонија, оној десничарски сентимент е решен со АС НОМ, првата држава и слично. Замислете, на пример, првата независна македонска држава да беше на Ванчо Михајлов. Јасно, да. Сега многу патриоти, како во Хрватска, македонството, хрватштината, не знам, ќе ја врзува со тој проект. Така да, мислам дека сега овој, како да го наречеме, национал шовинизам, национал романтизам, што се спроведува, мене ми изгледа како еден тренд што ги има зафатено сите балкански држави, да ја ревидираат својата историја. И сега, она што, на пример, од време на време со другарите знаат да пуштат, прочитај ова, прочитај она, фактички е навраќање на она што претходно се учело, да речеме. На пример, ние немаше шанси, на пример, во нашите учебници да се виде било кој добар збор, на пример, за дејствието на партнерот на Ванчо Михајлов, Тодор Александров, на пример. За после да излезат монографии, документарни емисии, каде што е тој малтене рамноапостолен на Гоце Делчев. Па не само тоа, така да, како врви времето, и Ванчо Михајлов можно е да биде рехабилитиран 100%, само уште не сме спремни.